Здраво. Здраво. Денес Стефан ќе реагира на мои стари видеа. Во некои од видеата можда ќе се пронајде тој. Стефан, дали си спремен? Да. Стефан, повели, оди сам, одбери си на кој видео сакаш да реагираш. Овде ти се од најстарите, надолу ти се понови. Што сам пак е Со глас што ќе се... А, од прво, од првото мора секој да го пуштиме. Среда до 9:30 часот ќе поставувате прашања за Q&A. Ви во прашање као сум, брат, ко после првиот кис. Кој беше, бе, која година е ова? 2017. А, ова fidget spinner, не знам. Најглупото видео на планетата Земја, брат. Без врска. Ако, брат, ако. Па тоа им треба мене. Здраво, дечки, како сте? Добре дојдовте. А, гласов ти е свака част, бе. Знаеш, Тоа што ми беше за пејажот, сега ни за тоа не ме бе. Ни за тоа не те бираш. Во ново видео, кај што А, ова го памтам, овој fidget spinner. Spidget spinnerот, овде треба да е. Не, вака ќе го вратиме и само така ќе си го вртам спинеров пред камера. Да си го вртиш. Ќе си го вртам пред камера. Пред камера си го вртам. Не. Family friendly ова. Значи, Кој рече перверзен, бе, брат? На spidget spinnerот јас мислев. И после мене, На spidget, на spidget. Ајде, ми стана, ова е позаразно од LoL. What the fuck? Кажи ми три чемпиони од LoL. Аш, Траш. Тимо. Телефон? Ја така е. Та така е. Да. Е, пејачи Urban Record, сите што сте, ако сакате овие да ги земите како саунд ефекти за ваши песни, као е тие што се скра, за 500 евра правиме договор. Плюс 200 за мене. Да, 200, 100 за мене, 100 за мене. Интересно е и заразно. Интересно е и заразно. Ајде, најди го. Дај, покажи. Овде треба да е, мислам. Мислам дека овде, не сум сигурен, овде сите глупости ми стојат. Еве го. Гледај си го чувам, си реков еден ден ќе ми се наиграт, ќе ми затребат. Истиот spidget spinner, еве го. А, овие, кои се ваѓа од овие? Сите. Најстари. Само треба малце повеќе сила, не може секој да ги истаи. Уи. Опа. Е, може? Браво, бе, легенда. Spidget spinnerот. Генг, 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 генг. Бро, тоа е потсеќа? Тоа е потсеќа на... Кога во домот ќе ти влезе крат? Не, не. Педер. О, душата ми истрес. Ој. Со тепалка за муви. Не, знаеш, беше најхото што беше планирал ништо, не, нема појма, во моментов мислев што да правам. Тепам со лечка ќе го тепам. О, га гениалец. Опа, по камерава 2002. А, смеј се ти, смеј се. За 50 евра, те ти 30 песни. Иако снег да има на телевизори, не. Музиче во позадина е многу добро. Oh my God. Oh my God. Да. Кај е следното? Од сакам да видам што се случи. Нема. Има следно, не се ништо. Ајде да видам. Двојката, двојката, еве. О, после 17 недели го уште. Крадец. 100%. А, во претходната епизода свегаш. Е, со влечки да се тепаше крадец. Последна година сега. Со влечки, бе, така баба ме учеше. Ај, ќе тепаме кратци некој. Не, јасно зошто во војна измисли оружје, пушки, која со влечки може да се тепат секој. А са кој е крадецот? Што беше поента на видео? Брат, последна година сега демек, му треба дој да се опорави детето, сега травма му е то, крадец дома му влегол. Е, така И да се беше некаде сам да би да медитира. Абе, не драпе. Прча, ти не викаше така вчера. Утреден, чекај, утредента детето разбрало дека крадецот повторно сака да напаѓа, па решило да постави стапица. 3 сати текстов се. Па добиеш во време. Смарт. Тоа ше се за втората епизода. Сакаш да правиме трета епизода некој ден? Фала, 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 фала. Поштовање. Док гледаш, не можеш да разбереш што се дешава. Друго, ајде ова видиме XXX Temptation. Temptation. Tentacion, како да си. И първо сите кикстери, добре дојдовте на Не, кринж ова, брат. Ова е копирање, GP. Ќе кажа нешто многу посебно. Значи сите и първо сите кикстери, добре дојдовте на новото видео. Не, жигат. И како сте, џипери, добре дојдовте во моето ново видео. Остајте лајк. А јас викам, и поздрав сите кикстери, добре дојдовте. Денеска ќе кажа нешто многу посебно. Значи сите вервите во тоа дека Triple X Temptation е убиен и сето, ама Triple X. Вас, кој е тоа? Факти што ќе ве насочат на тоа дека тоа е лажирана смрт и дека многу наскоро ќе се појави тој. Значи денеска сме 19. Ја бе, гледаш, се појави, брат. Кога? Се појави, бе, брат. Кога виде? Абе, се појави. Комши. Комши. Абе, ти кажа кај него, кај Сталев комши се крие. Друго, викат дека биле убиците, тие биле двајца, што поминале дека биле со сини дуксерки со црвена маска. Значи, ај за црвена маска, така Ти да. Црвена фантомка да имат. Ајде, ќе сватам. Ама сина дуксерка, кој будала, за да убиет некој ќе носи сина дуксерка, не? А добро, имат закон што треба да носиш кој ќе убие некој. 15 минути. Јуни 19, 2018. 11, 13, 2019, не е појавен, не е то нас. Абе, ти кажав, е, него се криет кај Сталев комши. По 200 дава за Ху Стале. Ако сакате, стоп. Ако сакате римејк, нова верзија од песнава, видео нека собери 55 лајкови и ваѓам нова верзија од песнава. Со понов глас. Да. Со зад нас. Сам дека ќе се допадне ти Spotify песнава, ги направив помалце од еден ден, така да не знам кој спадна, уживај. Овде личиш малце на тебе. Ајде. Ја, нешто. Уф. Уф. Clone yourself. Уф. WTF? Иначе, трв почит текстов, брат. Се задржуваш 100 години музика, 100 години. Не, брат, дури и да текстов е 5 секунди. Дури почнав со пеење, Triple X Temptation ќе излезе од кај Сталев комши. Не, брат, не гледам. Абе, него не го гледаш? Ено ги цеди плячки на тераса. Поминав со кец, мама е бесна дела, мурна е дела, е стресна школската, оде. Еме, ќе се стенда вадам само со песни. Кај она беше го снимавме видео, но Would you rather? Would you rather? Е, оди побарај. Најди го, жити се. Не, тоа, брат, од Ама не, со мене е. Да, да, да. Ама не беше тука далеку. Не, овде беше, еве го. Не, ре. Пред 2 години, бате. Шо збориш, бе? 2 години, летото 2017, август, 8. Леле, каков сум ке се отепа, бе! Има Golden Bitch. Чекава, мора да гледам. Поздрав до сите, добре дојдовте во ново на JKD Videos. Денеска ќе снимаме Кој сум мам? Challenge. Вр. Вр. Ова смеење во шоу и сече го, и сечете го делот кој ќе смеете и мим направете некој. И предете ми ги на Инстаграм. Е? Дали би сакал предизвик? Ќе се предизвикуваме, имаме направено, имаме напишано по пет прашања, јас пет и тој пет. Меѓутоа воедно има дали би сакал ова или она. Сигурно ме сфаќа. Ова Стефан гледа лево десно и размислува за смислата на животот. Да. И победник. И за глупости што кажеш Кристијан. Ау. Ќе биде прв. Лиска, ножици. Прв пат му е кажува. Ај, реванш сакаш? Не. На, заплажиш. Ај, бе, и победив се. Ау, да, бе, победив. Кој сум мутав, е. Е, изгледот се променува, таа мутавост остана. Дали би сакал да живееш во пустина или пак да скокнеш од петти спрат? Да живеам во Третото. пустина. Живеам во пустина. Автотюн му ставав на гласот. Во пустина, мислам. Зашто многу подобро него ако скокнеш од петти спрат, готово, ќе се самоубиеш. Не, не е убаво, го нашиш лицето на фамилијата. На фамилија. Ќе си рече самоубиство им е направено. Добро. Излече самоубиство, ја, на. Чекај, чекај. Ќе си рече самоубиство им е направено. Добро, ли сте честно? Ќе си рече самоубиство им е направено. Добро, ли? Дали би сакал да живееш во Лас Вегас или на Малдиви? Во Лас Вегас. Поубаво ми е, брат, едноставно, од игрите од Сан Андреас, од тие од GTA-те и Од тие од GTA. Пара, брат, глупак овој до мене, браво. Ова е високо ниво на кринж. Сакал да имаш најубата женска на светот или пак да имаш најбогатата женска на светот? Не мора значи дека најбогатата ќе биде грда. Опа, опа, чекај, чекај, трики прашање, трики прашање. Ама сега, Ама сега. Ама ова ќе е прогласена за најуба. Прогласена. Ај, најбогатата. Се знаеме, шеф. Шо мислите, од кај му се глупости? Шо мислиш, море, Версаче? Од кај е пари за по фризери? Тој ми плати. Јас сум најбогатата жена на светот, бе, брат. А, ти ојден си. О. Океј. Ќе видиме тогаш во живо. Ќе видиме тогаш во живо. Гледаш гица ти да. Ле, кој глас го има, не, не. Дали би сакал кеш милион долари или толку скап мансион? Вака, да ви кажеме, некој не знае, мансион е огромна куќа. Огромна куќа, да. Зашто да е убаво? Зашто јас сум грд. Си најбогат. Мансион што вреди толку пари. Три. Дали би умрел од болест или би умрел во сообраќајка? Прашање, во двете ќе умреш. Да, од болест, да. Гениалец. А, се замине. Гениалец. Гениалец. Дали би сакал цел живот да јадиш пиперки или да бидеш гаѓан со патлиџан? Колку фейк смеење, брат, беше. Зашо ова прашање го измислив, не? Не знам, брат, јас памтам си игравме фудбал и рековме јас снимаме видео и дававме, зевов два листа хартија, две пенкала и напишавме прашање. Ха, колку е глупо прашање. А ви колку е фейк смеење, брат? Цел пиперки или да бидеш гаѓан со патлиџан? Ви, значи, 10 секунди пред ова се спрема со снимаме, сега. Ама цел живот. Чек. Не само еднаш. Цел живот да јадам пиперки. Јади. После снимки ја паѓаш од пиперки. Ќе паѓам. Са да кажем, чутач. Само пиперки јадеш цел живот. Пиперки, пиперки. Пиперки, пиперки, ајвар. А, нема ни леб. Ќе јадам пиперки, абе, пиперки. Абе, пие, пиперки ќе јадам, патриот за Македонија. Излегви надвор од пенџери, па. Живееш на Малдиви или во Лос Сантос? Не крадиме, ни јас од него, ниту од мене. Нек не ме лажи. Тој нек не ме лажи. О, хо, роуст. Во Лос Сантос или во На Малдиви. На Малдиви. Дали Лос Сантос, реков, не? На Малдиви. На Малдиви. Во Лос Сантос или во Лос Сантос, брат. Градот не постои. Не, брат, јас се во Лос Сантос, јас се во Лос Антос, Антос. Нормално. Е, живи се ојдене по GTA. Лос Сантос. На Малдиви. На Малдиви си одиш, излегвиш, море гледаш, си одиш, си се оттегнеш. Увек фреш. Некој ќе помине таму. Си се растегнуваш, ставиш наочарите, гледаш и крај. А да не играш, никогаш да не играш. Чекаш, ја рече? Да играш само фудбал, плажа си имаш. Ајде. Тоа ќе беше тоа за видео, луѓе, само некој се допадна, кој се допадна, што да направат, бе? Оставите 50 лајкови и ќе има part 2. Ју, part 2 ју. YouTube. Субскрајбнете на мојот YouTube канал. Пост. Peace out.